Маки, нош ќе те потсете. Кога одевме низ снегот за нашкола Јабланица. Нешто друго. На сиромаштија, на беда. Тога бевме посиромаси за време на окупацијата. Тешко. Овците, качаците ни изедоа. Останавме сиромаси. И едва чекавме некое празниче да се накркаме пченканиче и да правиме шаки, смешки. Свети Јован кој ќе правевме со два-три дни да се пие и да се јаде. Тој живот го нема сега. Животот беше многу по... Замисли сега народот како да не знае и за умирачки. Трчат на Велигден само да работат. Имам две машки и едно женско. Женското ми е у Скопје, да прокопса. Се мажи за еден скопјанец и си избега Скопје. Да. Синовите се у Струга. Едниот е инженер, градежен инженер. Директор е на Водна Струга. Другиот гимназија заврши и без работа, така, работат нешто. Тие сакаат ли да се вратат во Лакајци? Абе, сакаат да дојдат вака со другари да испечат по некое јагне. Сакаат. Али да застане редовно тука. Овај помалиот, мислам, што нема школа. Ја му предлагам, му велам, приватно, социјално плаќаш. Без социјално не чини тоа, не? Социјално плаќаш. Кола имаш, уште кола пак можеме под друг тип некој да купим. И му викам, јас дури можам, ќе ти одржавам стока. Можеш да бидиш фармер амерички овде, да имаш малу повеќе памет. Малце памет да имаш, можеш да прилагодиш живот како амерички фармер. Е, едино овдека е проблем патот, ето, смрт е патот. И народот тој, ако беше, и тој не би побегнал да има услови. Да имаше, на пример, ние стварно мал куќи бевме, 40 деца имаше Лакајница. Секоја куќа по шест-седум деца. Можеше слободно еден учител да работат овде. А ние одевме, замисли, 2 сати пат во Јабланица. Па масовно почна, си почнаа луѓето еден по еден да се селат. Тоа беше некаде 66-та, 67-та година, така. И знаеш како ти е народов, како овци, не? Кој ќе рипнете една буна в река и свите, не се запират. Ал било поарно, ал било полошо, ќе туркаат, не се запират никој. Така ти и луѓите. И ние мислиш да правиме, да бегаме, не ни се бегат. Да седиме сам не се седит, али сега се научив, фино ни. Четворица браќа бевме, едниот го изучив Скопје, се запосли од основање на Технометал и се направи комерционален директор на Технометал, најмали. Двајцата се во Струга, даскали. Ја останав како за попаметен. Ја останав овчар и довека. Децата се по градиштата, свите селени си отидоа, мие сме сами. И нему му е тешко, и мене ми е тешко, и тој е сам, и јас сум сама. И кога ќе дојдет децата, кога ќе дојдет, ќе се израдуеме, кога ќе си одет. Стварно, тоа е соживен со луѓе, сега останат сам. Ја, додуша, пак по планина со овцете, мене не ми е тешко. Си зборувам со овците ја, си зборувам со кучињата. Али во куќа, кога ќе бидиш затворен, стварно ти е потешко. А он нејзе работата во куќа. Врти се околу котлини, околу сирење, но многу јасно ти е потешко. А ја за мене не претставува тежина. Планината душевна храна ми е. Си шетам по планини, си пасам овците, си зборувам некој пат со овците. И така ми минуваат времето многу побрзо. Местото е убаво, све е убаво, се тоа, животот ти е убав, али уствари кога немаш внучиња овде, кога немаш синови, кога немаш невести, тоа е како необичен животот. Ние сме се навикнале. Вистина, кога бевме ние порано, свите по три-четири деца овде, живот, деца, ти претставуваат и задоволство и одмор во душата и така. А вака, само мисли на телевизор, он гледа, не е интересно и вака. Е, едва чекаме да дојде некој од надвор, ќе ни каже некој муабет. И така ќе размениме муабет и Копнеам по ова село. И секој слободен момент гледам да го поминам тука. Тука се моите родители, како што видовте, се бават со сточарство. На еден примитивен начин, може да се каже. Меѓутоа, затоа не се и тие многу криви. Времето си бара нови луѓе, а ние бараме некој нов живот. Мада тој живот многу не не прави среќни, поготово мене, како човек кој се родил овдека. Јас би бил многу посреќен кога би живеел тука, во ова село, меѓутоа да живеам бар приближно како моите другари во Струга. Секој кој што има дојдено овде, разни пријатели, Срби, овај, инженери, шумски инженери, толку убави впечатоци носат од Лакајца. Вели, бре, Швајцарија ова место. Знаеш како е да зашеташ нагоре према граница? Се вака, ледина само, ливада. Не е за мене голема среќа тоа што одење по кафиќи и по кафани или на плажа. И за тоа, мислам, има време и човек има потреба. Меѓутоа, тоа е само за одредени луѓе, за луѓе кои ги држи градот. А ние, кои, мислам, не сме некои големи стручњаци и немаме потреба од град, добро е за нас и тука. Меѓутоа, се јавува еден проблем, кој проблем ги стега сите млади од село, заради тоа што девојките од село бегаат по градовите. Мислам, сакаат да го променат својот живот, а ние машките, мислам, сме приморани да го прифатиме и ние тоа, пошто живот сам не би бил интересен. Што да искошиш низ шума, ќе земаш пари, ќе земаш некој динар. Што да се млатиш по фабриките во оние гасови, бре, мајко му бос. Јас конзервирана храна не можам да јадам. Не можам, не. Вистина ми е можда и понеуба храна, ама вештачко ништо не сме јале. Право ти кажам, ние не поштоваме лекарства. Али ја не памтам млад човек да е умрен во Лаканица. Така, дури кога бевме селото. Све некој од дубока старост. Кој ќе направил веќе 90 години, од 90 не паметувам човек да е умрен младичок. Бога. Овдека, кој ќе појам Струга, ми се пие вода и не пијам. Само природна, од Лакавица. Ништо друго. Чаеви пак што практикувам ти и овие скопјаниве по цел пакет ќе набеат чаеви. Многу природни чаеви, добри. Малу грип да те фати што имаме на трева, абе одма ќе ти пројди грипот. Одма. Едино, малу ми е незгодно и еднолична храна. Знаеш, на овчар не му се даваат млеко и сирење. Овчар, дај му млеко и сирење, си го сахрана. Зашто му дошло преку глава веќе. Овчар, љуто нешто. Пиперка, патлиџан, така. Гледам, богати мои врсници ве изумираа. Пошле по Ирак, по Либија, таму и експлоатисале оние. Не ти дава Германецот така парите, бе, дурнете. И ти викам, сите пред време изумре. Старите, тие што беа лакајчаните, мислам, кога се отсели од овде. За двете во Битола, знаеш, таму потешка клима, поле, тие соживени со ова, со планина, со воздух. Ојдоа една промена климата, сите за една година изумираа. За две-три години највише потераа. Старите сите се амортизираа. Умре начисто. Стариот мој, фала Богу, не ојде нигде, 97 години. И тера, и од нанози уште шеташе. Ич не ми е досадно, абе животот бива. Животот, како ќе се соживи човек? Првото, некој, кој рече стариот, седиш овде дека сум јас, вика, кога ќе умрам, ја, вели, и не морам да седам, ја, додуша, фала Богу, имам направено база. Си имам куќа, место имам купено Струга. Имам, фала Богу, сите услови. Сегде да одам. Али ти кажав и преска, не би можел ја да опстанам. Еднаш се кренав, купив чифлик Битола во птичаре, направив куќа, штала таму и реков, ќе се кревам во птичаре. Кога гледам туе во селото, нема човек постар од 60 години. Сите крепај 50-ина години, тој веќе читав старец, види. Реков ја, седи Лакајца и ништо повеќе. Па ово сите су соживен со нив, знаеш, тоа ми причинува задоволство мене. Ќе си појдам назима во штала. Ќе си пушам тука, јагнињата ќе рипаат околу мене. Таков живот ми причинува задоволство мене, бе. Не ти сакам ја некои луксузи, град. Сѐ си имам. Куќа скромна, онака имам четири оделења. И две поткровле имам за децата, онака, кои ќе дојдат. Штала добра. За зима си се снабдевам од есен. Што ти викам, никој пат не знам цените како се креќаат. Ретко навалам во продавница, ретко. Поштарот ме знае, се плаќа на пензијата, си ми ја дават кај еден внук имам во Јабланица, учител. Ја и да бев млад, со оваа идеја не би ја сменил, зашто добро е местото, сегде сакат работа. Воздухот, климата, водата, што е важно. Овде само за пат би ја менувал, што немаме пат. Инаку, зошто би ја менувал? Инаку за во гасојне в Скопје. Еден сум ја. Кој ќе наврати в Лакајца, ќе наврати ке мене. А па, фала Богу, јас сум гостопримен човек. Не одбијам никого. И не се страмам оти не, углавно, за јадење, за пиење, фала Богу, имам сѐ. Шумата е полна луѓе. Кој печуркар, кој на прошетка излегал. Патролите војнички ќе ги најдам. Некој ловџија, бргу минува времето. Ништо не осеќам, онака самотија некоја. Зимно време, кога сум посам, секоја сабота и недела ме посетуваат ловци, знаеш, од градот. Немаат кај, ќе дојдат тука наспање кај мене и ќе правиме муабети, шаки, ако убиеме нешто на ловачки начин и така. Многу фино. Зимно време, кога има големи снегови, имам смучки оригинал, па смучам као младич, исто како оние, така, од малена. На смучки одам пет пари. И сега одам. Во војска бев инструктор на скијашите во Копалник 51 година. Ловџија активен. Активен ловџија. Све имам опрема. Пак има мајката едни птици, кои како човек да, кој знае што се, ма. Исто како да збори човек. Имат по планината така. Животинки. А пак, фала Богу, знаеш, порано кога одев со коњи, оти ќе станев уште од полноќ за пазар. Абе, така сум, демек, ладнокрвен. Мечки имам стретвено на 2 метра. Уопште не се плашам од ништо. Еднаш ќе идам од планина и мечката баш на самиот пат. Мајку му богоску, реков, како ќе правам? Вака размислувам неколку минути. Му викам: „А, мори мечко, склони ми се, биди добра, ебе, ма.“ Таја ми се вака една намрштена и седи. Што да правам? А имам коњ со мене натоварен со сено од планина. И ја ништо, се решив, пиштолот го репетирав во една рака и одам, поред неа вака го водам коњот. И пак си зборувам сам со себе. Мори мечко, ако ме нападниш тога, нема и ти да проидиш добро. И врвам ја поред неа, знаеш, на 2 метра ако ме врваш. Вака се накрсташи и само ме гледат. Уопште не реагира никако. Ја го гледа коњот и вака иде. Вода, вода, вода. И кога заминав едно 5-6 метри, само си учина вака мечката во малините. Оп, се растаркала. Е, фала ти, моли мечко, реков, уживај, реков, во природа ми ти, реков. И па соработувам најпочесто војници. Некој пред 3-4 години стално су имам похвалници. Имам награда добиено од војска. Имам повеќе пати наождано овие што пребегуваат од Албанија и имам носено на караула и така. Со војниците многу убаво живеам. Со сите убаво живеам ја. Со шумари, со војници, со свите живеам. Што има да се карам? И фала Богу, никој не ми пречи. Не су се замерил со никого. Со никого не су се замерил. Што да друго? Што вели вашава супруга? Дали и таа сака тука да остане до крај? Па повеќе пати јас ја убедувам, зашто има браќа во Струга. Уште оваа година и си бега. Ама она е уморна, вели, што ќе правиме, дур можеме. А она не сака. Ја има. Абе, едино, знаеш, малце су, онака, изнервиран, што се вика. За момичето, кај ми отиде Скопје, не ми е поблиску овде, така. Па не можам да се видам. Не можам и да сакам да поидам Скопје, не можам. Овсиве не сакаат ни гости, ни Велигден, ни Бајрам. А ни болест пак овците, да се поболиш, не можеш да одмараш. Морат со овци да одиш и да си болен. Дали ве посетуваат децата? Па децата секоја недела, сабота и недела. Идат, ме посетуваат, ми помагаат. За нив ми. Абе, мене не ми е стало, јас имам, фала Богу, и пензија. Имам база за живот, ја. И да сум направил за овие години. Него за нив ми. Што работам, јас за нив ми овде. Ево, момичето ми нема стан. Во Скопје морам да правам чаре. Да му Да ѝ помогнеш. Да ѝ помогнам, да му купам стан, Бога ти, така. На децата му имам правено добра куќа со два улази. И сега, не велам најдобра, ама меѓу најдобрите. Е, друго имам со браќа на порано градев куќа. Имам и у град делена со браќата еден стан. Еден спрат. Тоа е, мислам да го оставам на ќерката, пошто синовите имаат посмртно. А вие во Лакавица? Ние, ти кажав и порано, во Лакавица. Како? Ние во Лакавица. Па, види што е работата, бре. И ти кога ќе остариш, во град за стар човек не е интересен животот. Види зошто не е интересен. Ајде, пензионерите, ќе се прибираш во пензионерски, не едно друго. Ама ова слобода нигде не можеш да ја најдеш. Така. Ќе си излезам, ќе си прошетам, што ти викам, уште здравјето ме држи. Ќе си појдам на лов, кога ќе немам работа. Све нешто. Таков живот, ти викам, ми причинува задоволство мене. Човекот како ќе соживи, така ќе му е добро. Е, тебе да те врзам, Лакавица, ти не би опстанал. Зашто не си навикнал, не си научил. И со овци, јас. Уште дедо, предедо, ние со овци сме зададени. Со овци и ќе умриме. Тоа е работа. Пак сега почнаа повратници, пензионери. Имаме три куќи веќе направено во селото. Ја му давам струја на свите. Кога го купив трансформаторот, ми веле претседникот на општина, овие директорот на СИВ, ти си, твој е трансформатор, јас си го купив лично. Кој сака да спроведе, ќе оде во дистрибуција да праша за струја, ќе му рече без на писмено од Цветка, не можеме ништо. Никому не може. И јас нека се сели на, нека доаѓа. Само нека доаѓа, му давам без пари. Струја. Нека се уклучат, пишкувам. Јас би можел, ме разбираш, да го продам. Еден сточар ми даваше колку речи само да ми го продаш, али. Каде, Бога ти, да оставам старите, мајка ми, татко ми тука. И дедо, прадедо да се испустет. Да се така, дур да сеиме, ќе сеиме, дур да можеме. Тука ни бил дедо ми, тука ни била мајка ми, татко ми. Тука и ние ќе останеме.